Како Унија на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, денес го промовираме третиот број на нашиот весник Мегафон. Како Унија на млади сили секогаш се трудиме да бидеме авангарда во младинското политичко организирање и тоа секогаш го правиме. Како Унија на млади сили уште еднаш сакам да повторам и реафирмирам дека сме единствен политички подмладок во Република Македонија кој издава свој сопствен весник, тоа е весникот Мегафон. Во овој трет број на весникот Мегафон ние разработуваме теми од сите сфери на општественото живеење, како што е правото и правната држава и зошто истата ја нема, каква е судбината и дали воопшто има судбина во Македонија за македонскиот млад лекар, како и некои успешни приказни, како што е интервјуто со градоначалникот на општина Кисела Вода, кој што има многу со што да се пофали пред младите луѓе, како што е колумната на европската бронза во карате Петар Спасеновски, како и многу други интересни текстови и колумни. Јас ве повикувам и во иднина да ги следите активностите на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, а ние и во иднина ќе продолжиме да ги носиме новитетите и да бидеме авангарда на македонската младинска политичка сцена. Благодарам.